Carlos Roberto. Vujčić. I 1-0. Vodi Rabotnički 101-0. Сите доаѓаат кај тренерот Зоран Стратев, стрелец на голот е Владимир Тюневски. 24-та минута, Тюневски 1-0 за Работнички. Мајсторски одигран од Тюневски на колен, одлично ја спушти топката и биеше прецизно покрај десната статива на голманот Костуранов. Се фаворити на Скопје да во гол шанса, а еве таа група на вивачи од автокоманда. Нема офсайд. Ке има ли сега конечно гол? Да! 1-1 гол на Кировски. 29-та минута во преградка на Љупчо Марковски. Кристијан Кировски конечно петтата шанса ја претвора во гол. Интересно е на спротивната страна, помошник на Александар Ставрев е, односно на оваа страна е Маријан Кировски, роден брат на Кристијан Кировски. Една ситуација која што е представува вистински раритет. Линискиот судија да биде роден брат со еден одавте.